Се наоѓаме во атарот на село Дранче. Просторот меѓу село Лјово и Бигла е еден вид на раскрсница. Тука порано имаше една чешмичка каде многу луѓе доаѓаа и полнеа вода. Истата некако не беше добро уредена и затоа местната заедница со поддршка на некои фирми почна активност да ја прошират. Па еве да ни кажете, чичко Љупчо, како претседател на местната заедница, што се работи во моментот? Да. Добар ден и добре дојдовте во село Дранче. Еве, сега ја реконструиравме чешмата во село Дранче, кај што се наоѓа кај Димовско маало. Голема благодарност до Брегал од Делчево, кои финансиски ни помогнаа да ја завршиме сета оваа работа, да ја реконструираме чешмата. Така. Ова е испитано, оваа вода редовно се испитува и е докажано дека е најчиста вода во регионот. Ама водата се губеше и не можеше веќе да се наполни ни една туба. Луѓето чекаше по многу време. Ние уште пред година и пол поднесуваме барање до општина Делчево за реконструкција на чешмата, но до ден денес општина Делчево не ни излезе во пресрет да се реконструира и се обративме до газдите на Брегал и тие одма ја прифатија нашето барање и финансиски ни помогнаа да ја реконструираме чешмата. И голема благодарност до Брегал, најдобрата фирма во Делчево, и посакувам уште многу, многу успеси. Гледаме тука луѓе кои помагаат. Да, па помагаме ние од местната заедница тука. Исто и голема благодарност и до Џипката, кој со својата механизација ни помогна, и исто така голема благодарност до мајсторот Благојчо со својата група, кој по потекло исто од Дранче. Исто и благодарност и до Обелградба, Мите Обелградба од село Град. Добро, кога водата повторно ќе може, гледаме дека веќе полнат некои луѓе. Да, веќе водата веќе може да се користи за пиење и чешмата веќе ја пуштивме. Така, сигурно испитана. Испитана, водата редовно се испитува со гаранција најчиста. Се носи во Центарот за јавно здравје? Да, со гаранција најчиста вода во регионот и луѓето веќе може слободно да ја користат водата. Друго некоја слична акција што планирате како местна заедница? Па ние за тука планираме сега да направиме и потпорен зид и да го уредиме просторот, планираме и клупи да направиме за седење. Некое дрвце да посадите? Да, и дрвце да посадиме. Планираме дури да видиме ако можеме и летниковец да поставиме. Така, бидејќи тука рековме сврталиште на многу луѓе, на гости. Да, на многу луѓе. Оваа вода покрај жителите од Дранче ја користат и жителите од село Бигла или ово, дури од Делчево, од Македонска Каменица доаѓаат, од Виница, од Кочана, сите полнат. И возачите кои поминуваат овде по магистралниот пат. И викаме, добро е ова вода, штета е, штета ако не ја направевме. И затоа Така беше тесно навистина, да, знаеше да се чека многу време. Да, беше и се чекаше по многу време за да наполнат вода. И сега планираме и да го уредиме просторот овде. Добро, благодарам, еве што не поканивте да јавно да соопштиме дека водата веќе може да се користи. Може, слободно, нека И да ви посакам уште многу вакви акции за разубавување на селото, за Да, па ние уредување. Планираме за овде. Ова е во атарот на село Дранче и планираме уште многу вакви акции. Планираме тука и патот да го направиме, да го асфалтираме патот од Драмче до горе, од Драмче до главниот пат. Тука и да си биде како кружен пат и како алтернативен пат. Благодарам уште еднаш. Благодарам и вас. Што ти кажеме, еве, за организаторите што еве се одлучија да го прошират ова место за попристапно да биде. Господ здрави да им дава, друго што да им кажа? Да се здрави и живи. Да се здрави и живи. И внуци, паравнуци да дојдат, мили да лијат вода. Редовно полните тука вода? Редовно, редовно, секој пат и се сме хрнали. Водата е квалитетна? Квалитетна, да. Квалитетна, стави ја дома, нека седи на жешко. Штом со ова стави у фрижидер, олади се, пи колку можеш. Како па дојдов. Најубава вода е тоа од Уште си ја дел. Никогаш не престанува. Е, па ја го Богородица кога Оште 5-6 дена Богородица кога. Како се вика точно местото? А они знаат, ние го знаеме тука дека се вика Димовска мала. Така, пред Димовска мала има овде знак, да. Да. Од тука сигурно и сите од Драмче полнат. Делчево, Делчево, ние сме од Делчево, сите полнат. Не само од Делчево, од Илјово, од Каменица, од Виница. Трсиме од дека, не тука сме затичали свет. Браво, супер, фала ви. Фала ви на вас. Драмче е од тука до Белград, најубава. Драмче, да, по територија има една стара легенда, вели. И најубава водата. Еве, вие сте меѓу работниците овде кои помагаат да се уреди оваа чешма, веќе и во функција, крајни активности. Да, у завршна фаза е, значи, од почеток ја зафанаме, ја завршуваме. Јас сам како изведувач, а и дел како донатор исто. И благодарност до Брегал исто, и они се донатор. Ќе продолжите, рече Љупче, со уредување околу неа. Планираме да ја завршиме за една недела, треба да биде. И нормално после работата на чешмата малку треба одмор со едно ладно пивце, обезбедено исто така од спонзорите, од местната заедница и од многу други помагатели. Ќе истече. Аха, ќе истече. И сега ќе носи. Ај. Вачо. Неќу. Земи, земи. Да чукнеш, да чукнеш. Водата му дај. И јас се